Новиот модел на субвенции, кој треба да стартува за еден месец, наидува на жестоки критики кај земјоделците. Според нив, ништо не значи авансната исплата на субвенции, кога за да го добијат главниот дел од парите, условени се да го дадат производството за многу ниски цени на откупувачите, а не се предвидени заштитни механизми, како активирање на стокови резерви или за гарантирана откупна цена под која, ако се откупува, би се извршила доплата на разликата. Во новиот буџет, според нив, пари за стокови резерви има само за пченица и јачмен, а интервентниот фонд е преполовен, па не може да се надеваат на исплата на разлика на цена, туку се оставени на милост и немилост на откупувачите. За ваквиот нов модел, подсекторската група за градинарство имала сериозни забелешки дека нема развојна цел, но сепак се донел од страна на Министерството. Тие се револтирани од досегашниот однос на надлежните, кои за да ги смират протестите по падот на откупната цена на зелката, ветија дека со фонд од 1 000 000 евра ќе се доплати 5 денари за секој килограм откупена зелка во најкусможен рок. Но дури по 6 месеци градинарите, кои на нивите веќе ја собра и втората култура, добија наместо по 5, по 3 денари и наместо по кантарна белешка, исплатата се пресметува по просечна родност од површина, за што наместо 1 000 000 евра се исплатија 650.000 евра. Вака како што е ситуацијата со субвенциите, за жал, ова не е развојна компонента. Сакаат да бутнат, да бутат нов модел на субвенционирање, ама вака не. Еве, од подсекторските групи кои што ги има во Министерството за земјоделие, ниту една подсекторска група не е задоволна. Нивните предлози ни најмалку не се прифатени. Како успешна приказна за новиот модел на субвенции, власта често го потенцира сончогледот, кој годинава го имаше двојно повеќе од лани. Но според земјоделците, кај оваа култура не се дадоа авансно субвенции, што е еден од принципите за новиот модел, а двојното зголемување се должи пред се на ветувањата за повисоки откупни цени заради недостигот од масло за јадење по војната во Украина и воведувањето на дополнителна субвенција за остварени предаден принос, што е сосема различен модел од оној кој ќе се применува во 2023. Земјоделците укажуваат дека по информациите кои пристигнуваат од Украина, дека нема да има земјоделски производи оттаму и ќе има глобален недостиг, наместо манипулации со производителите, да се одложи примената на новиот модел кој треба да се доработи заедно со земјоделците и да се дадат навреме директните субвенции за што поголемо домашно производство на храна.